Да оценам нешто што не постои. Тоа е како човек да оцените кој што нема лик, нема црти, нема карактер. Тоа е македонската дипломатија. Не може да оцените бидејќи не постои. Постои некој обид за меѓународни односи, изјави некакви на меѓународен план, но тоа е далеку од сериозна дипломатија која што има јасен концепт. Ова е една дезориентирана дипломатија која што нема ниту визија, ниту концепт како ќе ја води државата така натаму. Но ако некаде гордоста замина од вратата што ја отворија моментот кога влегува во владата, тоа беше надворешната политика, тоа беше моментот кога ветува, нели, дека ќе го вратат старото име и така натаму, дека ќе го раскинат Преспанскиот договор, ништо од тоа. Денеска пак си се Северна Македонија или нашата земја и така натаму, ништо од ветувањето дека ќе ја вратат гордоста. Предизборен маркетиншки трик за да се добијат гласовите. А после тоа ги гледате денеска нивните митинзи, нема знаме од Кутлеш, има само знамето на државата, никакви други пароли, најмалце, нели, Република Македонија и така натаму. Ние сме тажната прикаска со уште две земји, Косово и Босна и Херцеговина, кои што патем се спомнуваат како група од трите земји, за жал и ние, таму каде што имигрантите ќе бидат пратени. Ние имаме министер кој што е докажано со бројки најизолираниот министер во историјата на македонската дипломатија. Тие денеска функционираат со коридорот Б, Будимпешта и Белград. Ние денеска функционираме како подрачна единица на Орбанова Унгарија. Нашиот концепт Б беше Брисел.